Дозволете ми да го изразам моето особено задоволство што сме тука заедно со колегите од Албанија и што денес официјално го отпочнуваме следниот чекор во процесот на пристапните преговори по одржаната меѓувладина конференција во Европската Унија на 19. Оваа недела ние во Скопје и претходно колегите во Тирана имавме можноста да бидеме домаќини на Коела групата, што особено не охрабри пред стартот на објаснувачките состаноци како потврда на европската перспектива и поддршката што ја добивме од земјите членки на Унијата. Искрено се надевам дека нашата соработка и средбите ќе добиваат на интензитет согласно реализираниот напредок во самиот процес на преговори. Процесот што го започнуваме денес е практично дополнување на објаснувачките состаноци одржани во 2018 и 2019 година, што само по себе подразбира дека имаме изградено одредено искуство во спроведувањето на овие состаноци и познавање на суштината на релевантното аки и европските практики. Како што реков, денес продолжуваме таму каде што застанавме во 2019 година. Европската комисија ни го презентира новиот корпус на ЕУ акито донесено во периодот по 19 година до сега. Нашиот тимот на Република Северна Македонија тука во Брисел и колегите кои не следат во Скопје се подготвени да ги слушнат вашите искуства и совети за тоа како најдобро да се исполнат барањата на законодавството на Европската Унија во областа на јавните набавки, поглавје кој е дел од кластерот темели. Само накратко би сакал да наведам што постигнала Република Северна Македонија во текот на изминатите години на ова поле. Правната рамка за јавните набавки е во голема мера усогласена со правото на ЕУ. Законот за јавни набавки е усогласен со директивите за класични и комунални набавки 2014/24, 2014/25 со акционен план за оваа година за нејзино спроведување. Директивата за одбрана и безбедност од 2009 година е транспонирана во Законот за јавни набавки во областа на одбраната и безбедноста. Сите соодветни подзаконски акти кои произлегуваат од новиот Закон за јавни набавки, како и сите подзаконски акти кои произлегуваат од новиот Закон за јавни набавки во областа на одбраната и безбедноста се донесени и веќе објавени во нашиот службен вестник. Активностите за воспоставување ефективни јавно-приватни партнерства се во тек. Новиот предлог Закон за јавно-приватно партнерство е подготвен и истиот има за цел транспонирање на директивата од 2014/23 за доделување договори за концесија. Предлог законот е во завршна фаза на усогласување и ќе биде доставен набрзо во владина процедура. Електронскиот систем за јавни набавки функционира ефикасно. Развојот на платформата за е-пазар, е-каталози и понатамошно подобрување на системот за обработка на жалбите за јавни набавки е во тек. Годишните планови за набавки на договорните органи редовно се објавуваат на електронската платформа. Во однос на капацитетот за имплементација и спроведување, порталот за е-набавки беше надграден и употребата на црвените знаменца придонесе за засилена административна контрола од страна на бирото. За да се зголеми транспарентност, Бирото за јавни набавки разви нова функционалност на системот за е-набавки, овозможувајќи им на договорните органи да ги означат сите известувања за доделување договори поврзани со кризата од COVID-19. Улогата и капацитетот на Државниот завод за ревизија во вршењето на ревизиите и јавните набавки се подобрени преку имплементацијата на новата програма за ревизија на јавните набавки, што обезбедува ажурирани насоки и методолошки алатки за ревизорите. Законодавството во областа на правните лекови е во голема мера усогласено со правото на Европската Унија. Во текот на вториот квартал од 2022 година, делот од ИПА проектот за системот за обработка на жалби на Државната комисија за жалби по јавни набавки, кој се однесува на веб страницата, е целосно завршен и истиот е достапен и функционален за јавноста. Не сме чекале за почеток на преговорите без да работиме на ова конкретно поглавје. Но знаеме дека пред нас има уште многу работа и посветеност на реформите, зашто како влада на Северна Македонија покажавме дека имаме вистинска политичка желба, волја и капацитет.
Ќе застанам овде за да не им одземам повеќе време на експертите во нивните презентации. Она што навистина би ни значело за да се постигне е презентирање и на практичното значење и придобивките од процесот на пристапување покрај секако најновите актуелности во регулативата од оваа област. Подоброто разбирање на духот на регулативите и акито генерално за јавните набавки, неговото транспонирање и имплементација е она што на крајот ќе што на крајот на криштата не донесе овде. Ви благодарам и посакувам среќа во денешниот ден и во денешната работа.